И директното прашање, да, намерата ни е да ја намалиме јавната администрација, но потенцирам не преку бркање. Прво, нема толку... Кажете намалиме, колко е тоа? 10.000, 20.000, 30.000, 40.000? Права анализи, тоа е делот на еден дел на реформите. Ипак су бројки у питању, разумете? Ипак су бројки у питању. Се согласувам. Еден дел е јавната администрација која што не е под надлежност за централната власт. Тоа е локалната власт. Друг дел на јавна администрација е судската власт. Таму имаме јавна администрација и во судството, покрај судиите и обвинителите. Трет дел се... не знам, администрацијата околу парламентот. Но, генерално, јавната администрација сакаме да ја намалиме. При тоа, што преку патна понуди на вработените во јавна администрација, ќе им понудиме алтернатива.